Здраво на сите и добре дојдовте на уште една видео рецензија на книга на мојот канал. Во ова видео ќе зборувам за одличниот роман Љубена од Тони Морисон. Тони Морисон е американска писателка, таа лани почина на 88 годишна возраст и е икона на афроамериканската литература. Таа во 93 година ја доби Нобеловата награда за литература и е прва афроамериканка писателка што ја добила таа награда. Овој роман Љубена или на англиски Beloved го има објавено во 87 година, а за него во 88 има добиено наградата Пулицер. И многу ми насметат дека ова е нејзино најпопуларно и најдобро дело, најдобар роман. Во контекст на она што се случуваше последниве два месеци во Америка, значи сите тие немири и протести, демонстрации, барање на повици за расна еднаквост, едноставно се подсетивме всушност за реалноста дека иако сме веќе навлезени добро во 21-виот век, дека расизмот, дека расната нееднаквост е се уште присутна, особено во контекст на Америка. И многу се има пишувано за расизмот, многу се има пишувано за робството, зборуваме за робството на афроамериканците, на црнците во Америка. И во едно интервју Тони Морисон вели дека се има многу пишувано на таа тема, меѓутоа многу често фокусот се има ставано на робството како институција и на тоа, а многу помалку на внатрешната состојба, на внатрешниот живот на самите робови кои што биле во центарот на сето тоа. И таа вели дека кога премногу се става акцент на робството како институција, им на некој начин им се краде гласот, им се краде гласот и личноста на тие што на вистина биле во сето тоа. И едноставно во овој роман та на феноменален начин се обидува да го прикаже внатрешниот живот, комплексноста на емоциите на самите робови. Значи романот, действието на романот се случува во втората половина на 19 век, некаде во 1870-те години, по Американската граѓанска војна. И главниот лик е една жена по име Сета, која што успева заедно со незините деца да пребегне од еден имот каде што живее како и работи како робинка, заедно со незиниот маш и незините деца и уште неколку млади луѓе, млади црнци кои што работат, робуваат на тој имот. Таа успева да пребегне од Кентаки во Охајо, каде што може да живее на северот, значи каде што може да живее слободно. Кога почнува книгата, ја среќаваме како живее 18 годишни подоцна, ја среќаваме како живее во една куќа во Охајо со незината ќерка по име 18 годишна ќерка по име Денвер. И кога на самиот почеток на романот се појавува еден од тие луѓе кои што живееле, еден од тие млади луѓе кои што живееле и робувале на тој имот по име Полди. Полди доаѓа, се среќава со неа после толку време, после 18 години, и почнува да живее со неа и со незината ќерка, и оттука тренува приказната, и од тој момент натаму приказната и се движи нанапред. Меѓутоа Морисон на еден, јас би рекол, мајсторски, маестрален начин почнува да прави реконструкција на минатото и на она што се случувало 18 години предходно, значи животот на таа фарма во Кентаки, нивните планови за бегство, обидот за бегство и што се случува во тие моменти. Гледаме дека сета се учествува во тој обид за бегство, меѓутоа ќе изгуби контакт, плановите ќе се помешаат, ќе изгуби контакт со незиниот маж и таа на крај ќе заврши во Охајо, каде што претходно незините деца ги има испратено со други луѓе и со незината свекрва која што ќе стигне пред неа. И ја гледаме сета која што стигнува во куќата во Охајо, бреме на предпородување, и почнува да живее со незините деца обединети заедно во таа куќа. Меѓутоа само кратко време после тоа, еден месец, се појавуваат на нивниот имот, се појавуваат кај таа куќа неколку луѓе кои што всушност се собствениците на имотот во Кентаки и пробуваат да ја вратат назад, затоа што е пребегана незаконски. И во момент на очај таа ги зема децата, ги носи во шталата и се обидува да ги убие.
и успева пред да ја спречат, успева да убие едно од нејзините деца, двегодишно детенце. Во тој очај, во таа трагедија, ја гледаме сега подоцна, ја гледаме 18 години подоцна сета, прогонувана од нејзиното минато, прогонувана од духот на нејзиното веќе умрено дете. И тука го гледаме, и Тони Морисон вели дека за црнците во тоа време светот на живите и на мртвите немал толкава разграниченост и не било ништо чудно да веруваат луѓето дека во кој нивната куќа живее духот на некој починат или умрен на нивни близок. И ја гледаме сета измачувана од присуството на тој дух во нејзината куќа. Меѓутоа, кратко време кога ќе почне да живее со Полди, на нивната врата се појавува, пред нивната куќа се појавува една девојка која што им се не зборува ништо за себе, само им кажува дека се вика возлюбена. Всушност љубена. И сета се сеќава дека на гробот на нејзиното мало детенце таа само имала доволно пари да напише само еден збор, Beloved или љубена. Од тука приказната продолжува, постојано движејќи се во минатото, во сеќавањата и во сегашноста. А она што една од централните теми кои што ги гледаме е темата на мајчинството. Централниот момент е кога и минатото што ја прогонува сета е всушност обидот да си ги убие собствените деца. И Тони Морисон вели, разговарајќи со една новинарка, таа вели, не мора да разбереме состојбата на тие робови во тоа време. Значи, тие жени не е тешко е било дека можеме да ги наречеме родители или мајки. Зошто? Затоа што тие немале никаков збор, никаква улога, никаква одлука во животот на нивните деца, затоа што и самите тие и нивните деца биле сметани едноставно за собственост, материјална собственост на собствениците на робова, на тие што ги собствениците на имотите кои што чувале и го искористувале трудот на робовите. И во момент и тука се создава една тензија кога таа во моментот кога успева да биде слободна и успева да се обедини, да живее со нејзините деца, се чувствува загрозена и знае што ќе се случи. Таа знае дека нејзините деца немаат никаква иднина, дека ќе биде одвоена од нив. Едноставно одлучува во тој момент, во момент на очи, таа смета дека е подобро да ги убие и тие да не бидат живи, отколку да живеат во рацете на, или да продолжат да бидат во рацете на тие бели господари. И тоа е една многу тешка дилема, многу комплексна, која што не е толку лесно да се, не може да кажеме таа не смела тоа да го направи, е тотално погрешно. Меѓутоа, Морисон сака да ја долови таа внатрешен конфликт, внатрешна тензија на една мајка која што се една жена која што се што знае е страдање, болка, измачување, емотивна и физичка. Друга една централна тема е повторно таа комплексноста на робството и на меѓутоа не само на физичката, не само на физичкото измачување или физичката болка, има и на тешки сцени каде што има сцени на камшикување, има сцени на обесени црнци кои што висат на дрвата, има на зауздување, на пикање, на узди во нив, на окови, на многу морбидни сцени, на како биле третирани робовите и црнците во тоа време. Меѓутоа, иако има еден вивиден, жив опис на тоа, сепак тоа не го прави Морисон за да не шокира или да е тоа главната тема. Напротив, главната тема се нивните внатрешни борби, нивната пониженост, нивниот срам и нивната човечност. Ни сето тоа тие покажуваат дека имаат собствени емоции, дека имаат собствен живот и собствени стремежи, љубови. Едноставно, во сета таа мрачна ситуација те продолжуваат да живеат, побивајќи ги нивните господари, за кои што тие се едноставно животни, едноставно собственост со која што може да прават што сакаат. Совршен, прекрасен спој од неколку теми и опис на робството во Америка. Меѓутоа, книгата е тешка, е комплексна, значи е хонтинг, значи прогонувачка. Меѓутоа, и робството е тешко, и било тешко, и тоа е тешка тема, книгата е тешка затоа што се занимава со тешка тема. И едноставно, мислам дека мајсторијата на Морисон е
незината проза, незиниот начин на раскажување мене ме воодушеви. Иако книгата не е лесна за читање, јас неколку пати ја имав пробувано, почнувано да ја читам книгата. И неколку пати, тоа не редко ми се случува, ја имам оставано после неколку страници, меѓутоа, од кој ќе поминете 5, 10, 15 страници и ќе се ориентирате, ќе се прилагодите на нејзиниот начин на раскажување, потоа им доживувањето ќе биде многу посилно и ќе уживате во тоа. На крајот нема разрешница, во смисла на тоа дали Љубена е духот на нејзиното дете, дали е некоја девојка која што дошла од побегнала од некакво сексуално заставување и робување. Приказната е тешка, е болна, е хонтинг, не прогонува, не ни дава мир, меѓутоа ни дава еден длабок увид на колку робството и колку тие меѓучовечки односи меѓу робовите и господарите и меѓу самите робови не се црно-бели и се многу комплексни, многу повеќе слојни, и Тони Морисон многу длабоко навлегува во тоа и на еден многу фин, на еден многу убав начин го одолобува тоа. Јас го имам ова издание од издавачката куќа Полица, во превод од англиски од Драган Михайловски и Зоран Анчевски. Че книгата може да ја најдете, да си ја набавите, да ја читате. Дајте им шанса, иако може би тешко ќе иде на почетокот. Меѓутоа, ова е дефинитивно едно многу длабоко и сериозно дело. Едно од најсериозните и добрите романи на денешницата. Значи, ви ја препорачувам Тони Морисон, ви го препорачувам романот Љубена. Не заборавајте да кликнете subscribe на мојот канал и кликнете на звончето за да добивате нотификации. И следете ме исто така на Facebook, каде што може да ме најдете како читачот. Че ако сте ја читале Љубена, би сакал да слушнам од вас мислење. Ако не сте ја читале, би ја препорачувам и се гледаме со следна рецензија. Поздрав!